Албанското обвинителство отвори истрага откако германскиот весник Билд објави 6 аудио снимки во кои мафијашки наркогрупи биле директно вклучени во купување на гласови за премиерот Еди Рама да ги добие изборите во 2017 година. За албанската влада весникот е подкупен медиум, а Рама демантира дека разговорите се наместени. Аудио снимките се дел од истрагата која ја отворила албанската полиција и не се достапни за јавноста, а делови не смееле ни да се најдат во пишани документи, па весникот пишува дека луѓето кои биле вклучени во овој случај не живеат повеќе во Албанија. Обвинителството ќе истражува како снимките воопшто излегле во јавноста, но се чини дека транскриптите протекле од истрагата која е водена за трговија со наркотици, но се однесува на активностите на мафијашките шефови за време на предизборната кампања во 2017. Наркобосот Астрид Авдиљај е главен на аудио снимките, а според високотиражниот весник, тој е и главниот извршител во собирањето на гласови за Рама. Не е со куцкен шкоти, дума фоличик, на која се лисен, чак е ту понојца да кундра, че му дикеш пат да са, ту не ние ти ги пуна. И дуто и жифа тоа ема, че му дикеш кундра. И кам даун, и кет даме кам сет. А, што? Тека кој е? И го попаја, што ќе кам гати. А, курто ќе шкосе, не дуд ми фира, ти веќе ти тунин кај чи. Е, го пце, збоќа фаја. Ако е пуна, од најави во, ал се ти ген ге шпија. А, збоќа фаја. Куптан? И ке тен даме, ти гам дај, и кам гати ти ја. Па. Еле кушка ја хим пун, еле кушка ја чен, ти гам дај, ти да ком, тет. И кам чу на компјутер спонуме. Во другите 5 снимки наркобосот разговара со градоначалникот на Драч и договараат кој од социјалистичката партија ќе влезе во собранието. Авдиљај е шеф на наркобанда од најмалку 40 членови кои ја организираат меѓународната трговија со наркотици во регионот околу Драч. За залагањето за политичката кампања на партијата на Рама е пуштен од затвор наводно поради тоа што страдал од депресија. Шокантните снимки дополнително ја разгореа политичката криза во земјата, каде со месеци опозицијата бара оставка од Рама, обвинувајќи го за криминал и корупција, но и за блиски врски со албанското подземје и наместени избори. По скандалот, опозицијата побара во рок од 24 часа Рама да си поднесе оставка, бидејќи како што велат, прислушкуваните разговори се доказ дека земјата е заробена од криминалци.